Членството во НАТО ќе овозможи повеќе места за жените во армијата. Интервју со Радмила Шекеринска. Во САД 8 март не се слави, но сите се согласни дека е потребна поголема родова еднаквост. Останете со нас. Добро вечер. Ги уважуваме жените низ целиот свет за нивната витална улога во обликувањето и зајакнувањето на нашите заедници, семејства, влади и бизнеси, порача американскиот претседател Доналд Трамп по повод Меѓународниот ден на жената. А во Македонија марш за родова еднаквост. Владимир Мирчевски. Денес маршираме за да покажеме дека трпението ни е на црвено. Денес маршираме за да покажеме дека веќе нема да толерираме празна реторика. Вака, под слоганот "Дали е среќен 8 март", почна прогласот од третиот марш за правата на жените и борбата за родова еднаквост. Од паркот Жена Борец, од каде стартуваше собирот, стотици учеснички апелираа за промени за вистинско напредување на статусот на жените. Тука сме да изразиме да го изразиме нашиот револт, нашето разочарување и нашето жалење за тоа што жените се уште во 2019 година не се еднакви со мажите. Тука сме да подсетиме за потребата на подигање на свеста на жените за нивните права. Подсетија дека насилството врз девојките и жените се уште е реалност и дека се уште се присутни стереотипите. Ромките се повеќекратно дискриминирани поради тоа што се жени, поради нивниот социоекономски статус и поради нивната етничка припадност. Овој 8 март ништо не е сменето. На маршот се појави министерката што го води ресорот задолжен за напредување на правата на граѓаните. Со граѓанските организации сме во постојана комуникација, заедно работевме на сите закони кои што денеска се во собранието. Очекувам многу скоро пратениците да ги изгласаат сите реформски закони кои што се однесуваат на напредување на правата на граѓаните, вклучително социјалните права, правата од недискриминација. Учесничките прашаа дали треба да чекаат до наредниот 8 март за нешто да се промени во земјата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Радмила Шекеринска е определена на жените да им отвори повеќе врати во армијата. Како планира тоа да го направи од интервјуто со министерката, што го направи Милена Ѓоргиевска. Оваа година заедно со Велика Британија почнуваме една програма во која што целта ќе ни биде да ги охрабриме жените за кариера во армијата, но и да им ги дадеме неопходните шанси за да успеат. Ова е заложба на министерката Шекеринска не само на денешниот Меѓународен ден на жената, туку и најава за незините приоритети во иднина како прва жена министерка за одбрана. Таа истакна дека е задоволна од и пред известно време половина од питомците на Војната академија во Скопје, кои се идните офицери на армијата на државата, биле девојки. Потврда на оваа политика, кога од двајцата питомци на Војната академија кои ги испративме во Австрија на дошколување, едната, која беше девојка млада жена, се врати наградена како најдобар странски питомец, странски кадет. Шекеринска нагласи дека годинава во изборот на професионални војници бил зголемен бројот на жените, иако признава дека тој број е се уште низок и изнесува околу 10%. Таа рече дека се надева оти во иднина ќе има и жени генерали и оти ќе се труди и армијата да ја направи работодавец на жените. Посветено за подобри услови за жените во армијата, но и за сите армиски сили во државата, Шекеринска ќе очекува и од новиот претседател, како врховен командант на вооружените сили. Коментирајќи ја истрагата на антикорупцијската комисија за армиските вработувања на претседателот Ѓорге Иванов. Не сум изненадена, навистина мислам дека беше грешка што претседателот Иванов смета дека законите само за него не важат. Дополнително, да одите со поставување и именување. На само 2 месеци пред крај на вашиот мандат, тоа не е добар политички чекор. Членството во НАТО ќе биде шанса за подобрување на условите во армијата, а Шекеринска е убедена дека во соработка со Пентагон, Стејт департментот и Сенатот, државата ќе успее да влезе во алијансата побрзо од незините претходници. По посетата во Вашингтон, Шекеринска очекува продлабочување на соработката со одбраната на САД, како што доликува на сојузници на НАТО. Милена Ѓоргиевска, Гласот на Америка на македонски јазик, Вашингтон. Малкумина американци во Вашингтон знаат за празникот што денес се одбележува во целиот свет. Тоше Огњанов прави паралела со историјата. Сликата на демонстрации или на растрчани мажи со цвеќиња на 8 март во САД не постои.
Тоа не значи дека тука жените не протестираат, ниту пак дека мажите не подаруваат цвеќиња. 8 март, иако е меѓународен ден на жената, во САД не се празнува. Еве што ни одговорија жителите на Вашингтон кога ги прашавме дали знаат што се одбележува на 8 март. Веројатно го славам секој ден, но не сум сигурна што означува 8 март. 8 март? Не знам. Не знам, треба да истражам. Не. Не. Сепак сите се едногласни. Правата на жените треба да се почитуваат. Имам 2 керки, па според тоа денот на жената го славам секој ден, така што ги учам што е исправно во животот. Треба само да бидат достоинствени човечки битија, без оглед дали се мажи или жени. Иако денес во САД малку се знае за постоењето на овој ден, неговите почетоци се токму од овде. Во февруари 1909 година во Њујорк се одбележува првиот национален ден на жената под патронство на тогашната Социјалистичка партија на Америка. Веќе следната година на Меѓународната социјалистичка конференција за жените во Копенхаген паѓа предлог да се означи датум за Меѓународен ден на жената, но датумот не бил одреден. Денот 8 март станува актуелен во 1914 година, кога жените во Германија излегле на протест за правото на глас. На истиот датум, 1917 година, се случува и голем протест на текстилните работнички во Русија. Во рамките на Обединетите нации пак, Меѓународниот ден на жената првпат бил одбележен во 1975 година. Иако во САД овој датум не се одбележува официјално, борбата за правата на жените е на високо ниво. Пример за тоа е движењето Me Too, што доби глобални размери. Пандан на 8 март пак, овде е денот на мајката, што паѓа на 12 мај. Хуманизмот не е професија. Со ова се согласни две жени кои секојдневно прават многу во нивните заедници, не барајќи признание за тоа. Мики Трајковски разговараше со Ленче Здравкин и Славица Петровска. Ленче Здравкин понатаму е со лицето од Блискиот Исток, кои иако во помал број редовно го посетуваат нејзиниот дом, каде им ја пружа потребната помош, но им ги дава и неопходните насоки како по-безбедно да се движат по патиштата, затоа што вели многу често нивните патувања завршуваат фатално. Јас секојдневно се среќавам со овие луѓе и не можам да замижам пред нивните страдања. Една порција топол оброк, чај или едно шишенце млеко за бебето што го носат на своите рамења, за мене не представува тешкотија. Да подарам, бидејќи со самото тоа сте спасиле еден човечки живот. Нејзиниот дом денес е претворен во магацин каде се чува топла облека, обувки, храна, медикаменти за потребите на овие луѓе. Но Ленче е само една од многуте македонски жени кои на еден или друг начин се обидуваат да ја покажат својата хуманост. Таков е примерот и со Славица Петровска, лекар по белодробни заболувања од Охрид, низ чии што раце дневно поминуваат и по 20 на пациенти. Во исто време, таа е советник во Охридскиот градски совет, па веле дека се обидува двете функции да ги вклопи во едно. Главен мотив ми е да бидам хумана и да имам еден холистички пристап, да ги сватам нивните проблеми и да им помогнам од повеќе аспекти. Работејќи јас исто разговарам со нив, ги едуцирам, ги информирам, делам информативен материјал како сами да си помогнат. И Петровска и Здравкин велат дека и понатаму жените во Македонија не се на исто рамниште со мажите. Во општествениот живот ние нормативно ги исполнуваме сите услови и учествуваме. Во клучните одлучувања жените се маргинализирани. Жена или маж за мене нема никакво значење, никаква поделба. Едноставно сите го можеме тоа и го умееме секој на свој различен начин. И двете порачуваат, хуманоста не е професија, но е потребно секој во секој момент да го даде својот придонес во заедницата во која што живее. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Од сите нас во редакцијата на Гласот на Америка на македонски во Вашингтон. Среќен празник за жените и сите околу нив. Пријатен викенд.